Ева везна на Вардар, чеки. Тоа зборуваме се со Пице го гледаме на трибини, навива за Вардар. Леле, колку ми е драго за вас, немам шами што. Многу ти е драго шам. После толку многу години? После толку видео. Ова зошто не функционира само ќе обезбеди. Не, не го гледаш. Треба да е но, тема за да свети. Аха. Инаку свети. А, да, ево се. Е, тебе бе. Добро. А и може мене ми е премногу рано денес за да можеме да ги видам. Како и да, ја поддржуваме кампањата за 16 дина активизам за борба против насилството врз жените, девојчињата и општо секаков вид на насилство. Марко ја брише лонгтрејката. Обично, знаеш, има посебно, ама јас не сакам да усетам. Знаеш ли кој кеф ми си ми го направила? Обично сега не знаме го виде тоа наше таму прекрасно делче каде што веќе правиме колекција од лонгплейки, не ми се вери дека македонците веќе како вас музички амбасадори. Само знаеш што? Да. Не се забриши лубо плочата. Прва работа, а втора, ќе ви донесам, мислев дека не успев да земам, мислев дека имаме колор винил, значи ќе ви донесам колор винил. Сериозно? Ова е одштампано во 500 примероци од кои 150 се лимитирана едиција. Портокалов, многу интересен винил, личи како... Ова е обичниот винил, значи портокаловиот е издаден исто од Југотон и е во лимитирана едиција, кој сака да го набави, може тоа да го направи во Југотон. Добро изгледа. Значи, толку добро изгледа. И некој суперхик за оние кои што не знаат. Суперхик за оние кои што не знаат, а многу добро знаеме дека ова е бандата инструментале која што и овој месец декември некако ќе се збогуваме со нив, меѓутоа ќе дочекаме на убав начин, се надам дека и оваа следна година. Ја почнавме да правиме муавите за збогуваме, живи сме здрави, живи сме здрави, меѓутоа мора да ја испратиме веќе. А добро, добро. Не, мислам со нас ќе се збогувате, зашто со нас да се. Пици имаме многу добар повод зашто си денеска заедно со нас, некаде на средина од месецов банда инструментале, како што кажа Марко. Јас не можам да го изговорам зборот рампарарамизирајте се. Изрампарарамизирај се. Изрампарарамизирај се, рампарарамизација. Изрампарарамизирај се. Значи, првиот што ќе се јави на не знам кој телефон. Добра. Веројатно, ќе го кажете вие. И кој што ќе каже, изрампарарамизирај се. Ќе добија плоча. Добива концерт, ќе доделиме два билета. Може и два билета да доделиме? Ајде, два билета, 30, 70, 67. Ајде, што не само повтори го. Изрампарарамизирај се. Изрампарарамизирај се. Изрампарарамизирај се. Па добро го кажа. Изрампарарамизирај се. Изрампарарамизирај се. Ја имаме пријателка на колешка која што не можеше со денови да го изговори. Ова е многу добро. Знаеш како беше Кларот Карло на Кларитата Кала? Ова ќе биде многу добро. Не, ова е потешко. Изрампарарамизирај се. Значи, бара неколку дена тренинг и како си като артикулацијски вежби за да го постигнеш. Мојата керка Маша која има 4 години го кажа од прва. Супер. Значи, потешко не е на нас постојано. Тоа ми да ти кажам да. Што ќе имаме на 15 декември? Што супер хикси пријателите ќе понудат? Па најпрво ви благодарам за овој простор кој што редовно ми го стапувате. Браво за тоа. И некој ми критикува пете, добро, ми секогаш ми ставате од 12 сати. Секогаш ми ставате 10 минути пред ова влегувам пред да ми почне емисијата. Значи ќе треба некој друг кој што ќе биде моето его во момент или алтер его да ја почне емисијата. Готово, следен ден. 15 декември, мала сала Борис Трајковски, лимитиран број на влезници, само 1500, нешто слично направивме 2000. Е, се, како е, стај плоча, види. Види кој не слушал винил. Кој од поновите од помладите генерации? Немојте така луѓе, винилот мора да се чува малку ако се изгребе готово. Сериозно, има многу добра традиција на чистање, на чување. Е, вака се прави тоа. Да знаеш за друг пат. Знаеш за друг пат. И 15 декември, мала сала Борис Трајковски, во организација на сам продукција, секако подпомогнати од Југотонци кои што го издадува ова CD, ќе имаат и свој штан таму со овие производи на Суперхикс. 15 декември, мала сала Борис Трајковски, само 1500 влезници, реков концертна промоција конечно на овој албум, иако беше издадено CD-то во март-април, кога беше таму. Добро, со ова комбинирате на еден, односно, Level Up е која знаеш дека... Види, само ова ни остана од форматите, кое што ни фалеше. Имаме, првиот албум беше на CD и на касета, во меѓувреме излегува на CD-ња, на онлайн платформи и слично. Конечно имам и винил. Не знам никој што сум те прашал, објавува некој веќе аудиоленти тешко тоа. Мислиш касети? Касети. Не. Тешко. Не, за жал тој формат не се ни врати. А додека плочата или винило доживува еден вид на препорот за тоа што... Да, не забораваме дека секаде во светот, пред да го вклучиме и гледачот, секаде во светот статистиките се прават по продадени плочи. Па ја прочитав сега дека минатата година биле продадени, не знам, 20 кусур милиони плочи. Од артисти, во пар земји, значи пресметано статистички. Што е за пораст од некои 5-6% на горишно ниво, знаеш. Значи овој формат
има своја магија и едноставно се враќа и во Македонија тоа е случај. Си колекционер лично? Сум колекционер, не пасиониран, како што знам да поздравам еден куп мои пријатели, меѓутоа, да, слушам. Си купив и грамофон повторно и така. Знам дека се начекуваат и на старо, сега многу може да се најдат во централното подрачје, меѓутоа. Види се начекуваат, ама добра плоча се уште она држи цена. Држи цена. Оваа плоча за среќа за љубителите на звукот на Суперхикс се уште има некоја пристојна цена, мислам дека 800 денари беше колор винилот или така нешто 500 или 600 беше обичниот. Тоа што ви го вети, ќе ви го донесам. Значи ова не се смета, ќе донесам ново. Имаш представа како е интересот за вашата плоча конкретно како се? Па немам појма сега како одим на промоцијата се продадоа 100 плочи, што е супер, што е одлично, отираш од 200, да, супер. Види, ова е веќе еден бенд кој што оди на турнеја без плоча се смета дека нема мерчендајз. Ова е тоа што се продава, ова е тоа што се цени и во Македонија исто така се враќа доста и се купува. Добро, Пеце, со оглед на тоа дека сте повеќе од 20 години на сцената, мислам ова сериозно го заслужувавте и убаво е да го имате во своето свисе. Надам дека ќе биде тенденција за понатаму. Епа, ова и сега во пензија планираме сцената година за. Ние не знам дали знаеш дека не ме пуштаме во пензија, да знаеш. Не знам, ќе видиме, веќе стажот. Имаме гледаш, да не чекат, виме дали ќе биде способен да каже. Хајде, хајде. Добар ден. Поздрав. Зран парализирај се. Не. Чекате сега. Не, треба да каже Пеце. Значи слушате убаво. Може на овака. Заборавив додека. Не, молам, слушате, тоа е значи диктичко говорна артикулацијска вежба. Изран парализирај се. Хајде. Парализирај се. Не. Изран парализирај се. Изран. Парарамизирај се. Точно. Ајде, малку ќе пробаваме с прсти. Супер. Ќе доделиме два билети. Со кој се дружиме во утро? Со госпоѓа Веса. Весна? Веса. А, госпоѓа Веса, одлично. Препоставам дека уживате со музиката на Суперкикс. Е, сега имате вистинска можност, ја викам, велам дека секогаш е раритет кога знаете дека има помал контингент на билети и тогаш сте почестени да бидете дел од овој концерт кој што се случува на Суперкикс во Борис Рајковски на 15 декември. Билетите ќе бидат, препоставам, Пеце, на билетара? Вероятно, господијата сега што нешто да прашам, а ќе се чујат, не знам. Добро, во ред, не е моје. А извини што ме праша каде може да се набават во Југотон продавницата во Трговски центар онлайн на jugoton.com.mk може да се набават во кафе Бароите Лонгплей во Аеродром во Конак во Скопје кај универзална и во Джуз бар тоа му доаѓа таму некаде кај Ленинова тоа се пунктовите за сега веројатно ќе го расшириме за уште некое место неделава. А може би не, затоа што ќе ги подигне картите на билетарата на самиот концерт или? Па на билетарата, да. Нека остане само податоци и нека појават на билетара, нека си ги подигнат. Инаку морам уште еднаш да потенцирам, значи луѓе таму имаше едни луѓе од една продукција велеа нема fucking ф gratisи. Значи немаме gratisи освен за луѓето со кои што соработуваме. Од медиумите слично тоа не се случи 2011 во Колосеум кога го правевме концертот. Следната година веќе беше поинако на сај, меѓутоа овде сме луѓе навистина ограничени и побрзајте и ние ќе бидеме исклучени последните 3 дена кога останува збор за нашите телефони. За да не се па обичаено тоа се случува, знаеш. Луѓе во последен момент не ќе мораме да бидеме фокусирани на шоуто затоа што спремаме навистина нешто интересно. Ќе има гости, Пеца? Ќе има многу гости, ќе има и предгрупа. Да, еден млад надежен бенд, кој млад надежен, веќе донекаде и докажан бенд, македонски бенд кој што се вика Визија. Која што одише се Визија, гласно, го имаме и нивниот CD, гласно, веројатно сте чули за нив, тие ќе го отворат и ќе бидат локална поддршка на овој концерт со полчасовен сет, ќе имаме гости, тука ќе бидат нашите пријатели од Смат, ќе имаме од хип-хоп браншата, од браво. Етно браншата, од се и се што. Затоа ја велам дека секогаш имате една култивирана ничка на македонската музичка сцена. Јас се надевам дека тоа што го спомена со пензионирањето дека ти беше само анекдота и некоја шега. Па ќе видиме бе нешто, знаеш како ти кажам, сега во полнек сме со пробија, почнуваат колена да не болат. Ова 2 часа никогаш сме рипале, сме скокале 2 часа без прекин, сега веќе станува проблем. Ама мора знаеш дека би спровоцирале публиката, ќе ве бараат назад. Тоа самиот се свесен. Слушај да ти кажам, ние до сега повеќе ние сме провоцирале публиката отколку таа нас.
да речем. Обострано. Не, сериозно. Во однос на кондиција велам, а сега како ќе биде овој пат, баш ќе видим. Не, знам, знаеш како велат, за пеце и за перено као секој жела дека секако вино. Јас тоа не знам, дамите така говорат, така што треба да ти подразмислиш малку. Вири, само оне од помало пакување од 500 мг, јас сум од поголемо, од 750. Инаку, нешто е нечудно, што некои луѓе ме мешаат и ми викаат, кај си бе пере? Сериозно? Луѓе, бе, какви сличности имам ја и пере? Никакви. Далеко од сличностите, Никита. Прво, оне у Барселона, требаше ја да бидам таму, ама оне таму, понизо ке личи на Джони Деп, ја немам бркови како Джони Деп. Не може, ни тие спореди не доаѓаат. Инаку, требаше да со работка да направиме позрав до пере. Никогаш не се знае, 2018 пред прак, препоставам дека имате уште од сега. Имаме веќе една соработка реализирана студиска, не би открил ништо за тоа. Баклава веројатно кој ќе ви дојдат на гости ќе ви кажам нешто повеќе. А баклава пред некој период многу наскоро ќе ви дојдат. Баклава. Ќе ви откријат нешто повеќе за таа соработка, не престануваме, значи со работа продолжуваме понатаму. Супер, Пеце, ти благодарим на многу. Пензија, нека биде тоа, да. Далеко е, далеко е пензијата. Ти благодарим за... Стигнете го Чичко Стинг и ред други институции. Ви благодарам и на вас за поканата и за овој одвоен простор за овој концерт, затоа што пак ќе кажам, ретки се медиумите денеска, посебно македонските, кои што стапуваат простор за домашни артисти. Така е. Така затоа денес кажуваме лайк на ова прекрасно видео издание. Подсетуваме уште еднаш во музичките продавници, особено во Југот, може да си го набавите уште денес. И секако, 15 декември. А и попрзете да за карти, бидејќи тоа интимно доживување на Суперхикс и пријателите. Има ограничен број на билети, така што време е да си како, го купите вие вашиот. Како добро изгледа. Да поздравиме, иначе Томи Џуровски, некој ни беше Томи Џуровски и наш во утринското шоу го представивме, така што совршен избор сте направиле за Томи Џуровски е тотално луд кога стана збор за овие уметнички дела и само напред комшо. Да, само за да знаете дека за некои 10 минути сега ќе имате прилика да го слушате во на 90 за прикосу. Ете така. Да сте ми живи здрави.